Во 10 часот ги пуштија учениците од училиште. Сакаа да учествуваат на манифестацијата, но беа испратени дома. Некои од нив останаа во дворот. Пред училиштето стоеше и братот на Имри, Еле Селези и директорката на школото Мерита Коджажику. Двајцата се погрижија за пречекот на гостите, но најтопло ги поздравија гостите од УИ. Таблата ја представија сите заедно, а потоа започна манифестацијата. Во прв ред седнаа Тала Џафери, Бујор Османи, Арбара Деми, Висарганио Артангруби, Армен Тарслани, Ардијан Муча, Шаиб Зендели. Некои од нив одржаа говори кои траја и 40 минути. Урнони, јуве ју пресим да шофим јуме седме чварт пасорони кът евенимент. А за паднатиот борец Имри се читеше биографија во трајање од само една минута. Но дали Дуи ја партизираше оваа манифестација за именувањето на училиштата? Ова прашање изгледа силно го иритираше братот на Имри, Елес. Фиешт, псе футени на те, нука ковендин ки манифестен матија. Фиешт, кјо иницијативаш датон маѓат, а покупитони, нук ош ташме. Po tash i ka rendi është zgjidhë këtë problem, apo kuptoni se këtë problem ne kemi pasë mbi supe, edhe unë e kam qenë një kodë gjatë si antar i këshillit shkollës, edhe kemi insistu non-stop, po pëse s'kemi mund me posë zgjidhë, pëse s'kemi arë deri të zgjidhë, deri më tash, kanë qenë rrethona tjera. Tash unë e thash edhe njerë, i faleminderoj të gjithë ato që kontribuan, edhe u kri këtë proces, nuk du të lidhët me politikë. Nuk ba me lidhë punën, une i mrijën, edhe gjithë dëshmorët e kombit i llogarisë të kombit e jo të partisë. Pjesëtar tjerë partisë? Ka pas partisë, ka pas pjesëtar tjerë, mos i lidhni punë dashdo se ka pas edhe njerëz tjerë. I ministrot zë obrazovani Arbar Ademi upati povik protiv partiziranje. Asnjëherë çështet e këtilla nuk duhet të politizohen, të partizohen. Настанот одеше директно на официјалната страна на ДУИ, поради што му беше даден печат речено сторено.